Здраво, другарчиња! Моето име е Ивана и ова е нашиот простор за вежбање и опуштање. Дали знаете нешто вие за климата? Дали знаете како треба да си одржуваме нашата планета Земја здрава, да ни го направи нашиот живот здрав и полн со љубов и радости? Треба прво да ги видиме сите годишни времиња, да ги искусиме затоа што сме поминале низ нив. Некој утре се будиме и сонцето сјае, ведро е и убаво, пријатно, како во пролет. Но потоа доаѓа летото и сонцето жежи и сакаме да се скриеме под сенка. Па во есента врне дожд на секаде и сакаме да се скриеме под чадор. Мене омилено ми доаѓа во зимата, кога има снег на секаде и се е беличко. Тоа се нашите годишни времиња и многу е убаво што нашата Земја поминува ни сите тие 4. Треба во пролет се да расцути, треба во лето целата планета да се затопли, треба на есен се убаво да се напои со водата и во зима треба да одмориме, да се гушнеме со најблиските. За да чуваме нашата планета, сите знаеме, нели? Дека треба да рециклираме, ѓубре многу да не фрламе. Треба да знаеме да бидеме свесни за се што трошиме, се што купуваме и од ништо да не бараме премногу. Затоа што не треба да ја трошиме земјата, туку треба да ја даваме и да ја храниме. Еве да речеме, оваа моја блузичка ми ја подари мојата пријателка Дијана. Она веќе има пораснато, а мене ми е таман. Зошто да ја фрлиме, кога можеме да ја користиме? Може да видите низ вашиот живот колку работи може така да ги користите и вие повеќе пати, за да не ги фрламе во ѓубре, да не ги фрламе на улица и да се трупа ѓубрето. Но денес сме тука да повежбаме. И што е многу важно за да се собереме ѓубрето? Да имаме јаки коленца. И затоа, драги другарчиња, ќе направиме надесно чекор, ќе чучнеме да го собереме ѓубрето и ќе се вратиме. Налево чекор, ќе чучнеме да го собереме ѓубрето и ќе се вратиме. И повеќе пати така ќе се извежбаме, никогаш да не мрзи. Никогаш да не ни е тешко. Ѓубрето во канта да го фрлиме, каде што треба да биде, а не на улица или уште полошо во природа. Природата сакаме да ја чуваме со сите нејзини дрва, убавини, се што убаво расте големо. И сега сакам ние да пораснеме како големи дрвца. Ќе застанеме на едната нога цврсто и можеби ќе го ставиме стапалцето над зглобот. Можеби ќе го кренеме повисоко. Па ќе видиме дали имаме сила и рамнотежа да го кренеме уште повисоко, можеби скоро до горе. И дури да паднеме во рете, другарчиња. Сега ќе пробаме да ги пораснеме нашите гранки високо, високо, високо. Горе, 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 кон сонцето, кон небото. Сите ливчиња на дрвото да пораснат. И кога ќе издишаме, следно ќе се спуштиме. Па ќе пробаме таа рамнотежа на десната нога и левото стапалце ќе го ставиме на зглобчето. Може би малку повисоко. Може би ќе го кренеме над коленцето. Високо, високо, високо. Дури да ни е тешко, можеме секогаш долу да се вратиме. Дрвцата нема да не караат, нема да ни се љутат. Важно е да ги пораснеме нашите гранки високо, високо, високо. Почувствувајте го сонцето и дури малку да се понишкаме. Тоа е ветерот во нашите гранки. Што е друго нешто добро што може да го направиме, другарчиња, за нашата природа, нашата околина? Можеме да возиме велосипед. Тоа е најздравиот начин како да се движиме. И телото ни е јако, и срцето ни е јако, силно и помагаме на природата. Но не можеме сега, можеби надвор има дожд, можеби врне. Кога возиме велосипед и помагаме на околината, така ја заштитуваме. И затоа тука да извежбаме, ќе легнеме на грбче, затоа што не секогаш можеме надвор да возиме.
Туку ќе најдеме еден начин дома да си вежбаме и ќе почнеме да вртиме со ноđињата. Како да има велосипед пред нас. Ако треба, ќе ги ставиме и рачињата позади врат. И ако можеме, во главата ќе си замислиме дека возиме на еден прекрасен сончев ден. Тука можеме и да ја вратиме насоката. Многу е важно да имаме силни, јаки коленца, јаки ноđиња. И со другарчињата да можеме секогаш да се возиме со велосипед, да избегнуваме автомобил. Може би ако сме повеќе да се качиме во автобус. И сега кога ќе се умориме од возењето, ќе ги земеме коленцата, ќе ги гушнеме убаво, близко до нас. И ќе се ништеме неколку пати грбчето, да го пронишкаме, да го измасираме, ќе најдеме радост за секој ден. И на крај ќе се нишнеме напред и ќе седнеме. И со оваа радост ќе искрстиме ноđињата, ставиме рачињата на коленца, ќе вдишеме. Овој чист воздух за нас е. Другарчиња, сакате ли да ги извежбаме сите овие вежби повторно? Ќе станеме горе. И прво да се сетиме секогаш ѓубрето на правилно место да го фрламе. Одиме, ќе чучнеме на едната страна, ќе кренеме, ќе чучнеме на другата страна и ќе кренеме. Ќе собереме. И со нашите јаки коленца никогаш нема да не мрзи. Никогаш нема да сгрешиме и да фрламе во природа. И сега нашата природа, нашето убаво големо дрво, стеблото што го наоѓаме, ќе го качиме прво стапалцето, може би повисоко. Каде и да можеме да се држиме, ќе кренеме рачиња и крошната ќе ја пораснеме. Колку убав ден. И ќе ја спуштиме таа една нога. Ќе најдеме стабилноста, нашата рамнотежа на другата. И ќе пораснеме цврсти како дрво. Може би само долу стапалцето, може би под коленцето, може би на коленцето. Немајте на средина, само над. И ако можеме, ќе ги кренеме нашите рачиња како крошни, како големи гранки од нашето дрво. И да паднеме и ветерот да не замрда. Ќе се спуштиме стабилни и посилни. И повторно ќе се вратиме на нашиот домашен велосипед. Ќе легнеме на земја. Со раце зад глава. И ќе вртиме сега посилно. Најди една сила, најди ја твојата снага и во умот замисли дека стигнуваш брзо каде треба да бидеш. Да се сретнете со вашите другарчиња и сите заедно да си играте. Брзо, врти, кога ќе се умориш. Само гушни ги коленцата. Ќе се нишнеме неколку пати, напред и назад. Кога ќе застанеме горе, ќе си седнеме со скрстени ноđиња, рачиња на коленце, ќе вдишеме и ќе издишеме. Сакам да најдеме една благодарност, другарчиња, за сите годишни времиња, за целата наша природа. И сакам денес да ветиме дека ќе ја чуваме и одржуваме здрава, како што го одржуваме нашето тело здраво. Фала ви, другарчиња. Се надевам научивте нешто денеска за нашата клима и нашата природа. Се надевам ќе ги натерате сите што ги знаете, помалку ѓубре да фрлаат и повеќе да ја почитуваат природата, чистиот воздух, сонцето. Фала ви, сонциња. Се гледаме во следната емисија.
Ćao!